84 години затвор за СШ и АХ обвинати во предметот за најголемата лабораторија за производство на синтетички други во југоисточна Европа. Тие заедно со уште 5 други лица беа обвинати за неовластено производство и продажба на дрога, но и поради недозволено изработување, држење и тргување со оружје. На обвинетиот СШ, судот му изрече казна затвор во трајање од 8 години, додека обвинетиот АХ е осуден на казна затвор во трајање од 4 години. По објавата на пресудата, надлежниот јавен обвинител предложи мерката притвор за двајцата обвинети да биде продолжена до правосилност на пресудата. Судот донесе решение со кое мерката притвор ја продолжи само спрема обвинетиот СШ, додека за АХ ја укина. Незадоволен од ваквата одлука, надлежниот јавен обвинител најави жалба. Во мај минатата година, по повеќе месечната истрага, македонското и српското обвинителство до основниот суд во Скопје поднеса обвинение против двајца српски и петмина македонски државјани. Тие во Србија и Македонија неовластено купувале, држеле, пренесувале и посредувале во продажба и купување на дрога, како и опрема и материјали наменети за производство на амфетамин. Дел од дрогата, како што соопштија тогаш надлежните институции, била сместена во објекти во село Батинци, општина Студеничани, а дел во објект во Тетово, каде се произведувал и амфетаминот. Во септември минатата година, вина признаа петмина обвинети, кои вкупно добија 44 години казна затвор.